Шареното џуџе од циркусот. Посмешно од ова уште немам видено. Се отвори капата од златна кутија, а од кутијата излезе шарено џуџе. Имаше брада и по тоа разбрав дека не беше дете, а помала од секое дете што оди. Реков: „Шарено?“ Шарено од чевли до капа, дури и брадата му беше шарена. Во левата рака носеше кофа, смешно мала, а во десната снопче сликарски четки. Застана на своите куси нозе и викна: „Добро утро, Долено на цвеќињата!“ Пред него почнаа да се отвараат цветни чашки, ѕвончиња, крилца и му отпоздравуваа: „Добро ни дојде, шарено џуџе, ја носиш ли кофата со бои?“ Шаренобрадестиот Палчо се смееше и одговараше: „Еве ја кофата, пријатели, наредете се да ве обојам.“ Одеше од цвет до цвет, потскокнуваше и потпевнуваше: „Каква боја сакаш, темјанушке?“ „Модра, уметниче.“ „А ти, јаглико?“ „Жолта, бојаџио.“ „А ти, зумбуле?“ „Небесна, џуџенце.“ „А ти, трендафиле?“ „Црвена, црвена.“ Шареното џуџе брзо и вешто ја брцнуваше четката в кофа, од кофата на цветот, како да изброиш до пет, сета ливада пливна во весели пролетни бои. Потоа џуџето уметник се сврте кон публиката: „Еве ви ја пролетта, деца, и ваша е.“ Додека ние му плескавме, џуџето почна да пее: „Пролетта од планина ги изгоди снеговите, со зелена брада ги закити ридиштата, со зелена облека ги облече бреговите, а пчелите им донесе цвеќиња медни. Од сон зимски ги разбуди мравките вредни, на пеперутките крилја им подари и со нив одлета кон ливадите, кон нивите. На потокот му даде сребрени ѕвонца, на децата другар босоного сонце.“ Кога џуџето си ја зеде шарената кофичка со четките и исчезна, среде тишината на циркускиот шатор се разнесоа детски гласови: „Сакаме да се врати џуџето уметник! Шаренко да се врати!“ „Пс! Џуџето отиде кај своите 11 браќа и кај Снежана“, се слушна еден глас. „О, зар тоа е Снежиното џуџе? Ами како?“ Едно девојче гласно заплака. Беше дојдено со баба си. „Зошто плачеш, внучке?“ „Џуџето е толку малечко и не ќе знае да го оправи патот низ густата гора да се врати дома, ќе се загуби, ќе го изеде лошиот волк“, липаше девојчето. Други деца се смееја. „Па ти воопшто не ги знаеш сказите за Снежана и за седумте џуџиња, ни онаа за Црвенкапа, ти си ги испомешала.“ „Така е, така е. Прво научи ги, па после плачи, девојче.“